На околу 15 семејства од Беровско Ратево трајно им се решава проблемот со водоснабдувањето. Со средства обезбедени од буџетот на општина Берово во изминатите денови се изврши поставување и приклучување на нова водоводна линија со полиетиленско водоводно црево Ф50 во должина од 110 метри. Поставената нова водоводна линија во должина од 110 метри во село Владимирово, како приоритет за жителите беше наметната по средбите кои ги имаше градоначалникот на општина Берово со жителите на местните заедници, при што беше посочен проблемот со старата водоводна линија во Кржевско маало, место каде жителите речиси и да немаа притисок на водата. Слично решавање на проблемите од делот на водоснабдувањето наскоро се најавуваат и во село Ратево. Сакаме село Ратево, кое има комунален водовод и пие сѐ уште нездрава вода за пиење, да го поврземе со регионалниот водовод на општина Берово. Во должина е овој проект негде околу 2900 метра, е со изградба на резервоар и Ратево да добие здрава и чиста вода за пиење. Тие активности, мислам дека уште повеќе ќе ја подобрат живеачката на граѓаните. Од општината Берово истакнуваат дека агендата за посета и на останатите населени места со цел решавање на проблемите на граѓаните ќе продолжи во идниот период.